Нова реколта, почнуваме од ново. Ланската година се покажа како многу успешна година. Оваа година продолжуваме со органското производство на Питар, дури и ја зголемуваме површината за производство. Искуството со пипер кај нас е слабо, значи за производство на расад, така да тоа е малку специфична работа за да се произведе. Сака многу нега, сака пред се познавање. Ние тоа го немаме. Ланската година малце утнавме со расадот, не го произведовме и плюс си купувавме расад. Така да ова година решивме да не ризикуваме, да си платиме да ни го произведат расадот и да бидеме сигурни барем во производството на расадот. Ова денеска што го правевме е чисто да пробаме ние да видиме дали и колку можеме да успееме и ние, пошто нели веќе имаме некое познавање, барем основното ако не друго, да видиме колку можеме да успееме понатаму во производството на расад и до производство на пиперка. Ова семе беше на пока, F1. Тоа е семе кој ни го даваат нели сега оваа година за садење. Така да ќе видиме како и ќе се одвиват работите во понатамошните работи. За да се направи една леја, треба прво да се обележи, да се изрмни, да се истъпка, потоа да се накваси со вода. Семето исто пред да се сади треба да биде наквасено барем пола саат со вода, да се посади семето и потоа да се посипе со ѓубре, ѓубре кое треба да биде исто нели органско. Ова е ѓубре од под дрвја што е паѓано ѓубре, тоа е неколку години ние го собравме, просеавме и тоа ѓубре го ставаме. Потоа кога ќе се веќе и ѓубрето кое ќе се постели врз семето, повторно треба да се наводни и тоа е убаво да се накваси ѓубрето за да почва водата навлезе барем 5 см во почвата, така да се спои влагата за да што побргу се набаби семето и побргу да изрти. За поникнување на семето се зависи од временските услови. Значи ако е поладно, може да потреби повеќе, али од 10 до 14 дена веќе треба да биде изртено семето, мада ланските услови беа потешки, дури до 20 дена ни требаше за да изрти семето, потоа за да почне нели да се развива. Субвенциите се голема мотивација, нели за разлика од тоа што не е многу скап препаратот за прскање нели во органското за разлика од конвенционалното производство, а субвенциите се дупло зголемени. Исто така и за сертификатот органски, државата плаќа 50%, значи тоа плюс е стимул за да повторно продолжиме со производството на пиперот и да го зголемиме производството.